Пред судските палати во Битола, вработените во судската администрација денеска излегоа на предупредувачки штрајк. Судските службеници се незадоволни од како што велат неповолните законски решенија донесени со Законот за судска служба од 2014 година. Додаваат дека од донесувањето на законот во неколку наврати испраќале забелешки и предлози за измени, но не добиле позитивен одговор. Голем дел од законските одредби се демотивирачки за судските службеници, имат ограничувачко дејство, репресивен карактер и голем дел се со карактер на казнување на судските службеници, а не со карактер на награда, бидејќи пред се знаеме дека наградата е таа што мотивира, а не казната. Овој закон значи изобилува со мноштво такви одредби, репресивни, ретроактивни, штетни, демотивирачки, затоа сметаме дека тие одредби треба да претрпат измени за овој закон да доликува за закон на судски службеници. Апелираа до надлежните веднаш да пристапат кон изготвување на измени и дополнувања на законот за судска служба, при тоа во предвид да се земат забелешките истакнати од страна на синдикатот и забелешките истакнати од страна на здружението, а во работните групи да бидат вклучени нивни представници и експерти. Демотивирачки пред се законот има 5%, вели предвидува дека 5% треба да бидат казнети, значи мора да бидат казнети, а 5% може да бидат наградени. Тоа значи дека во една институција од 20 вработени, еден мора да биде казнет, без разлика дали ги исполнува услови да биде казнет. Може да добие добра оценка, а да биде казнет, а со две лоши оценки може да биде избакан од работа. Значи затоа велиме дека овој закон е демотивирачки за судската администрација и за судските службеници, со тоа и за Република Македонија. Овој предупредувачки штрајк не е политички мотивиран, немаме ние никаква политика овде, не се работи за некоја позадина, нека некој не е поттикнал на овој штрајк. Ние имаме голем проблем со законот, затоа што законот е неповолен. И сакам да кажам и тоа, дека не се работи во овој случај за поголеми плати, ние не штрајкуваме за плати. Иако релативно се ниски платите, меѓутоа свесни сме на ситуацијата во која се наоѓа државата, не бараме повисоки плати, бараме да се изменат неповолните одредби од законот за судска служба. Доколку и со предупредувачкиот штрајк не се постигне целта и не се отпочне со постапка за измена на законот за судска служба, ќе продолжат со преземање на други мерки во насока на остварување на својата цел.